На прв поглед мирно и безбедно. Веќе на втор тензијата може не само да се почувствува, туку и јасно да се види. Откако како причина за првата ескалација беше наведено настојувањето на косовската влада да имплементира одлуката за казни на сите сопственици на возила што се уште возат со регистарски таблички од српско време. Последнава недела помина со нови тензии и протести. Овој пат како револт против апсењето на еден поранешен полицаец под сомнение за тероризам. Јавното обвинителство го обвини дека извршил бомбашки напад во просториите на изборната комисија во Северна Митровица. Србите сакаат да ги спречат локалните избори на северот, кои станаа неопходни откако сите српски функционери ги напуштија косовските институции. Тие се повлекоа и од парламентот и од владата на почетокот на ноември, а оставки се поднесоа и 4 српски градоначалници. Стотици српски полицајци ги напуштија косовските полициски сили, исто како и српските судии, кои повеќе не одат на работа во Северно Косово. Ова значи дека Косовска Митровица по последните ескалации е препуштена сама на себе. Тука веќе нема судови, нема полиција. Од командата на мисијата на ЕУЛЕКС, која што беше нападната со шок бомба минатата недела, и на КФОР за Агенда 35 велат дека иако нивните представници се присутни на терен, тие не можат да ја преземат улогата на полиција, оти за тоа немаат мандат. Како тогаш функционира овој град без никакви сили на редот, во овие месеци кога тензиите се значително зголемени? Кој превенира и казнува инциденти и физички пресметки што постојано се случуваат, особено меѓу младите? Граѓаните велат никој, барем никој официјално. Но јавна тајна е дека низ улиците има полицајци во цивил, кои се платени од официјален Белград. Србија смее да учествува со свој буџет во институциите на овој дел од Косова, но тоа според законот мора да биде транспарентно и тие трансакции да поминат низ Централната банка на Косова. Сега тоа не е баш така. There is a presence, of course, of Serbian institution. I think officially Serbian budget for Kosovo is at around 100 million euros a year. I mean, so that money is going somewhere in Kosovo. But based on the agreements we have, Serbia has the right to fund institutions here, but it has to be done in transparent manner and through the Kosovo Central Bank. What we have right now is that the funding is not done transparently. It is not clear, where the money fully is going. So the key issue is their transparency and accountability in that process. И Лази објаснува дека ескалацијата на северот на неговата држава се должи на неколку работи. Неразумната реторика на највисоко политичко ниво, но и фактот што премиерот Албин Курти и неговата влада не се и не биле низ годините доволно фокусирани на овој дел, за да обезбедат вистинска интеграција на српското население. Од друга страна, имаме друг факт. За разлика од него, српскиот председател Александар Вучик и тоа како е фокусиран, ама за да го одржи овој конфликт во живот, вели и Лази. Тој вели дека во едно нешто владата на Курти е во право, во обидот да го отвори прашањето кое со децении се чувало под тепих, и дека сега е дојдено време, кога веќе не поминуваат половични решенија. Проблемот е ескалиран и како што покажа и последните случувања, до точка каде ќе мора да се бара одржлив и стабилен компромис. I think President Vučić wants to keep the crisis in Bosnia and Kosovo as much as possible alive, because these two are sources of his political power, it seems, in Serbia, and allow him to cover domestic failings by dealing with these two issues in a more nationalistic tone. And we should not give him that opportunity. I think Kosovo government should approach the dialogue and regional cooperation in a more constructive and rational approach. Establishing ASM, the Association of Serb Majority Municipalities, it's an obligation that Kosovo assumed internationally. It's an international obligation. There is a decision of Constitutional Court of Kosovo that says Kosovo has to establish the ASM. But I don't think anyone is asking Kosovo to establish an association of Serb majority municipalities that would be equal in power and role like Republika Srpska in Bosnia. So I don't think we should fear that. And I think we should be able to listen to Serbian community in Kosovo, to carefully listen what are their challenges, what are their concerns, and respond positively to their demands, so that we are offering the necessary conditions for them to feel welcome. I am not so sure progress can be meaningful until there is a real
resolution to the main issue that exists between Kosovo and Serbia, which is, I think, Serbia denying the existence of Kosovo as an independent state. So, all of these other issues can be seen in that context as well, the manifestation of that failure. On the other side, Kosovo government, not just this one, but previous ones as well, have also neglected their role in implementing key arrangements from the Brussels agreements, including establishment of association of majority municipalities, implementing the decision of Constitutional Court on Dečani Monastery, but as well as in general sending the right messages to the Serbian community in Kosovo that integration is the way forward, and there is no kind of conspiracy to undermine their rights and so on. What we did, our political leadership in Kosovo, and I'm not singling out anyone, but in general, the discourse hasn't been, I would say, very, peace offering in that sense. I think, for example, if you see the debate in Kosovo about association of Serb majority municipalities, has been to a large degree an exercise in demonizing a particular community of Kosovo, the north of Kosovo. So if you are a Kosovo Serb listening to this discussion, arguably you are not going to feel perhaps very comfortable accepting some kind of integration. Прстот во косовската влада и низината неспособност за компромис, но и за нудење на конструктивни решенија за косовските срби, го вперува Јана Марија Ивковиќ, аналитичарка, но и мештанка, која вели дека интеграцијата на низиниот народ е направена присилна. A ja moram da naglasim da građani ovde i dalje, svi Srbi na Kosovu zaista državu Srbiju gledaju kao jedinu državu. I dakle na silu su naterani u neki drugi sistem koji takođe nije baš bio otvoren da ih prihvati. Dakle, kosovski sistem se i dalje ne bavi se suštinskim problemima Srba koji oni imaju. Jedan od tih problema je recimo zakon o jeziku. I dan danas možete da dođete u situaciju da ako razgovarate sa službenikom albanske nacionalnosti ne govori srpski jezik, iako bi on po zakonu to trebalo da uradi. Јована Радосављевиќ, директорка на нова општествена иницијатива, невладина организација од Митровица, вели дека клучниот проблем е што косовската влада се обидува овие одлуки со кои што сака да покаже и докаже дека има контрола на целата територија на земјата, да ги спроведе прилично нападно и агресивно. Sama kosovska vlast nije imala sluha za potrebe građana, već je svoje odluke sprovodila na njihovu štetu, kako se to percipiralo odavde, i dovelo do toga da su predstavnici Srpske liste, odnosno jedini politički predstavnici i Srpske zajednice, kao i predstavnici ostalih institucija koje su međuvremenu integrisane u sklopu briselskog procesa, sada izašli iz ovih institucija. Sada na severu imamo situaciju koja je gora nego što je bila, da kažemo gora nego od pre 2013. godine, jer sada nema kosovskih institucija na severu, a bez obzira na to, vlast u Prištini se ponaša kao da je situacija sasvim normalna, pa su raspisali i izbore za gradonačelnike 18. decembra. Ovo ponašanje političkih predstavnika i njihova nekonstruktivnost u dijalogu i iznalaženju rešenja koje su primorno u interesu građana je dovelo do toga da su sami građani napeti, tenzični, da ne znaju šta je sledeći korak. Mi živimo u nekom limbu, prvo što živimo u institucionalnom vakumu, mi živimo i u limbu jer bukvalno ne znamo šta će se desiti narednog minuta, sata, dana. Nije to sada, tako je bilo zadnjih 20 i nekoliko godina, sada se to nekako ubrzalo, tako da ta tenzija vrlo lako može da se odrazi na ponašanje ljudi. Populistička vlast iz Prištine, ali i iz Beograda je dovela do toga da su ljudi zapaljeniji, da sada u nedostatku institucija imamo situacije kada mladi ljudi, neodgovorni, provociraju jedni druge. Срјан Цвијич, српски експерт од Брисел, политички аналитичар специјализиран за југоисточна Европа и член на Советодавната група за политика на Балканот во Европа, вели дека политичките елити и на едната и на другата страна не инвестираат во решение на проблемот. Činjenica da ni jedna ni druga strana ne priprema građane na kompromis i na sporazum, potpuno suprotno od onog što ste imali vi, recimo kada ste ušli u pregovore sa Grčkom oko preespanskog sporazuma. Znači, mi imamo potpuno suprotnu situaciju gde se javno mnjenje i sa jedne i s druge strane svakodnevno truje protiv druge strane, gde ne vidimo nikakvu spremnost da se makar na jedan dan
odstupi od usko-političkih interesa, gde se političari iz Beograda i Prištine trude da zavode javno mnjenje na tu neku nacionalističku kartu, nego ako bi svi s malo više dobre volje pristupili tim razgovorima, ja mislim da bi onda ne bi uopšte ni razgovarali o bilo kakvoj destabilizaciji. Во однос на улогата на Меѓународната заедница, нашите соговорници имаат релативно услогасан став. Таа е неопходна, велат, за да нема распламтување на конфликтот, до фаза што може да стане сериозен проблем, не само за Косово, туку и за безбедносно сензитивниот регион и за цела Европа. Но дали е таа улога секогаш конструктивна, тука имаат дилеми. Во Приштина, например, немаат доверба дека Европската Унија може да понуди балансирана помош и дека воопшто е кредибилен партнер. И Лазија е многу отворен. Откако видовме како Европската Унија се постави кон Северна Македонија, што можеме да очекуваме ние, вели тој. Тој смета дека Брисел е наклонет кон Белград и затоа мисли дека неопходна е поконкретна американска интервенција. People do not have the same in Kosovo the same perception of the US as they have of the EU. We are extremely in favor or supporters of the EU, but EU has failed Kosovars quite openly and very transparently with the visa liberalization process. You know, imagine the region, and yes, and the region. Kosovars look at what happened to Macedonia, a country that was willing to change its own name only to be bullied again by some other member states. So you can exactly. So it's not that behavior, how EU behaved with Macedonia, doesn't have impact in Kosovo. United States of America as an actor, it's much more effective than EU. US doesn't need to call 27, as a friend of mine has said, 27 people to reach an agreement. US has been working with our region for a long time. The goal of the US for our region and the goal of the EU are the same. The US wants this region to be part of the Euro-Atlantic family, and they have a record of some kind of success. US was involved or continues to be involved in Kosovo-Serbia dialogue, but from an observation position officially. So I think Kosovars would welcome a stronger US role in this process, and I think it is happening, but they would also welcome a change of approach on the part of the EU, from facilitation perhaps to mediation, and for the EU to have a clear vision about where they want this process to go. Улогата на меѓународниот фактор е клучна, вели Радосављевиќ. Ali da li je njihova uloga sveukupno konstruktivna, ne mogu to ni da kažem. Postoji mnogo kritika koje dolaze iz Beograda i iz Prištine po pitanju uloge Evropske unije, ali je i dosta poziva isto tako da se Sjedinjene Američke Države što više uključe u sam proces. Mi jesmo videli u konkretnim primjerima i 31. jula kada je američki ambasador reagovao i što je dovelo do toga da kosovski premijer odloži implementaciju odluke za mesec dana, odluke o preregistraciji vozila, i isto tako smo sada videli odluku i uticaj američke ambasade isto tako i 23. novembra. Tako da uloga jeste ključna, jeste važna, ali ono što moram da napomenem jeste da sve ovo što se dešava i ovaj apel i za međunarodnu zajednicu i za političke predstavnike, da oni moraju da uzmu u obzir potrebe građana i kako će se te odluke reflektovati na same građane, to je da one neće izazvati dodatne tenzije i reakcije sa terena. Во меѓувреме, растечката етнополитичка радикализација и поларизација на северот на Косово расте, додека се чека на едно ново политичко ниво и во Белград и во Приштина, ослободено од популизам, а збогатено со капацитет за решенија и вистинска грижа за граѓаните. Митровица останува поделена на двата брега на Ибар.